Во ритамот на македонската, но и на светската историја, со целовечерен концерт Воениот оркестар на Армијата на Македонија ја прослави годината кога земјава го прославува својот 20-ти роденден. 19 години по формирањето, Воениот оркестар на АРМ ги почести Македонците со звуците од проектот Ритам Македонија. Музичкиот разбој опфати странски евергрини и традиционални македонски песни кои го носат белегот на маката и радостите со кои се родиле. Колку да не потсети дека музиката нема граници и дека мелодиите не се нечии, туку само се убави, значајни, се нижеа колажи од добро познати композиции на Битлси, Квин, Седумте мина величествени, мелодијата од Пинк Пантер, Дикси. Душата на Македонците им се наполни со минијатурата за машки кабал и со традиционалните „Со мака сум се родила“, „Учи ме, мајко, карај ме“, „Бојот започна горе Крушево“, „Огражденското оро“ и „Ракатката“. Веројатно многу символично како одјава беше познатата композиција „Едно име имаме“ на големиот македонски уметник и боем Јонче Христовски. Диригент на концертот беше мајор Драган Димитров, а аранжери професор Илија Пејовски и капетан Горан Илиевски. Влезот на концертот беше слободен за сите заинтересирани, на кои се чини дека салата им беше дури премала. Проектот Ритам Македонија е дел од проектите на Министерството за одбрана, чија цел е да ги доближи припадниците на АРМ кон граѓаните. Следува по започнувањето на проектот за церемонијалната промена на знамињата и проектот Армијата до граѓаните. Во годината кога Македонија го прославува својот 20-ти роденден како независна држава, најавени се и слични концерти низ повеќе други општини низ земјата.